Да, денеска има седница на Советот во Обштина Аеродром. Се очекува дека на истиот начин како минатиот пат, како дополнителни точки, ќе се стават уште два дупа на разгледување, т.е. на расправа за усвојување. Немаме ние, затоа што ги немаме материјалите добиено, не може ни да знаеме што предвидуваат тие два дупа нешто ново или дали ќе бидат и воопшто ставени на седницата, освен што имаме најавата дека ќе бидат ставени како дополнителни точки.